знаете, изминатата сабота, недела пред Велигден, односно Лазарева сабота, во Домот на армија Струмица, од страна на Организација на жени и покровителство на Општина Струмица, се организираше хуманитарната акција „Од децата за децата“. Во оваа акција зедоа учество децата од основните училишта и децата од градинките во Општина Струмица. И истите, значи, изработија ракотворби со велигденски обележија кои беа изложени на продажни штандови. Собраните средства од оваа акција ги наменивме за набавка на прехрамбени производи и средства за лична хигиена и денес ќе бидат доделени на 100 дечиња од социјално загрозените семејства, деца со еден или без родители. Се надеваме дека со овој гест ќе им помогнеме и тие да ги почувствуваат велигденските празници. А исто во оваа прилика би сакала да се заблагодарам на сите оние кои активно зедоа учество во оваа акција и сите оние кои што донираа. Од името на Организација на жени од Општина Струмица би сакала на сите верници и граѓани да им ги честитаме претстојните велигденски празници со искрени желби за многу здравје, мир и спокој во нивните домови.